На локалните избори за градоначалници и советници во 80 општини градот Скопје, сите 3480 избирачки места беа отворени во 7 часот наутро. Државната изборна комисија соопшти дека до 10 часот на територијата на Македонија излегле да гласаат околу 9% од запишаните гласачи. Портпаролката на комисијата Љупка Гугучевска изјави дека гласањето засега се одвива мирно и без инциденти. Гласањето е започнато и тече без неправилности. На неколку избирачки места имавме доцнење со започнување на гласањето од најмногу половина час, од причина што избирачките одбори работеа на отстранување на пропаганден материјал од околината на гласачките места. Гласањето по ова кратко задоцнување и таму е започнато и ќе трае до 19 часот, со оглед дека се работеше за кратки задоцнувања. По општини најмала излезност е забележана во Врапчиште, 3,51%, а најголема во Дебир Капија од 19,15%. На територијата на град Скопје излезноста до 9 часот изнесуваше на 9,5%. Најмала излезност во скопските општини има во Чаир, 5,76%, а најголема во Ѓорче Петров, 11,53. Со поставување на кутиите и местење на избирачкиот материјал се отворија избирачките места во центар, а во 7 часот граѓаните започнаа да пристигнуваат зад гласачките паравани. Избирачкото место 2851 беше отворено на време и за сега гласањето се одвива без никакви проблеми. Ова е спор почеток сѐ уште, значи има само неколку гласачи за сега, но очекуваме дека натаму ќе се зголеми. Помина беспрекорно, мирно, мора да оди на подобро, да се ова смени и тоа е тоа. Мислам дека не ќе има некои поголеми проблеми, затоа што веројатно се изгради некоја свест кај луѓето и мислам дека нема да има проблеми. Па, се надеваме. Да биде подобро, а? За младите, зашто ние сме стари. Нашето е поминато, само нека има мир и слога. Така. Со сите. Така. МОС на пресконференција соопшти дека сите гласачки места на кои Граѓанската асоцијација има набљудувачи се отворени. Доцнење е забележано на шест избирачки места, а на пет избирачки места набљудувачите регистрирале помали неправилности. За местото градоначалник се тркаат околу 800 кандидати од 19 партии и коалиции, а самостојно настапуваат 64 кандидати. Гласачките места ќе бидат отворени од 7 до 19 часот. Овие избори ги следат над 300 набљудувачи на мисијата на ОВСЕ ОДИХР и над 5000 домашни набљудувачи.